Почитувани добровечер, вечерва во емисијата Став гостува председателот на Занаечистката комора на Македонија, воедно и председател на регионалната Занаечистка комора Куманово, господин Агрон Фазли. Господине Фазли, добровечер и добре дојдовте во студиото на Телевизија Плюс. Мислам дека првпат во емисијата Став. Да, добровечер. Благодарам за поканата. Пред се би сакал на сите наши сограѓани да им ги честитам новогодишните празници. И се надевам дека ова 2022 година ќе ни донесе благодет, здравје и поуспешна година. Вечерва ќе разговараме за повеќе теми кои што ги засегаат занаечиите. Една од нив, онако е што е најактуелна во моментов, е и најавеното зголемување на минималната плата на 18.000 денари. Министерот за економија Кресник Бектиши деновиве најави дека најверојатно зголемувањето ќе почне во вториот квартал од годинава, односно од април. Па еве, кажите ни каков е ставот на Занаечистката комора на Македонија во врска со зголемувањето на минималната плата. Да, и ние слушаваме преку медиумите дека вториот квартал ќе има зголемување на минималната плата. Ние како Занаечистка комора на Република Македонија сме за покачување на минималната плата, затоа што секој сака да има поголема плата, поголеми бенефити во нашиот живот, но работа е што моментално ние се наоѓаме во економска криза. Не само од пандемијата, него ни се јавува и енергетската криза, каде што се покачи под наводници, велам, 10% електрична енергија и сите други намерници или репроматериалите кај занаечиите се покачуваат. Затоа и ние сакаме да имат занаечиите или дејностите, услужни дејности и сите дејности што спаѓаат во занаечиството поголема плата, но во моментот пазарот ги ограничува занаечиите, зашто ние сме и само вработени. Секој за себе сака да има поголема плата, подобар живот, просперитет, но друго е нешто што сакаме и другото е нешто што можеме да го направиме. Затоа ние до Министерството за економија испративме барања доколку се покачи минималната плата до 18.000 денари, моментално е 15.200 денари, да државата преземе субвенционирање на разликата од 15.200 денари на 18.000 денари се додека трае кризата или се додека се покачи на друг пиедестал платата. Значи, се додека трае кризата, ние не можеме на нас да даваме минимална плата од 18.000 денари, бидејќи економијата, претежно муштериите што одат кај занаечиите ги нема моментално, затоа што се ограничени. Ликвидноста кај занаечиството е многу, многу мала и затоа треба државата да мисли на овој аспект да субвенционира минимална плата се додека трае ова криза. Така, најавувавте и средба со надлежните во Министерството за труд и социјална политика. Се остварили ова средба? Има ли некои ветувања? За жал не се оствари средбата, затоа што имаше промена на владата и ние чекаме деновиве да не поканат во таа средба, да ги кажеме нашите ставови во врска со неработен ден во недела и да ги кажеме нашите ставови исклучиво со минималната плата и со сите потешкоти што ќе ја лечат за нечистката фела во нашата држава. Го спомнавте пред малку, ја спомнавте зголемувањето на цената на електричната енергија. Како занаечистка комора барате и ослободување на занаечиите од плаќање на индустријска електрична енергија. Ги доставивте ли овие барања? Каде? Имате ли некаков одговор? Барањите се доставени навремено, прецизно и точно до Министерството за економија и до Комисијата за енергетика, која ги определува цените. Претежно до сега сите занаечиски дејности и сите микро-мали фирми, фамилијарните бизниси се категоризирани во нивните фактури со индустријска струја, каде што нечесно, нелојално и не, народски кажано, не добро за занаечиите или за микро-малите фирми, бидејќи не спаѓаат во индустрија. Сите тие фирми платят индустријска струја и пред кризата, но и сега платят таква струја, затоа
ние преземаме иницијатива да ги подсетиме надлежните органи да ова категоризација на вакви дејности се категоризира на друг начин. Не бараме ние семејно, мислам, како што доматинствата платят струја, но бараме измеѓу некоја категоризација за да имат помали трошкови кон електричната енергија и таа им создава многу големи проблеми. Јас идам еве од занечиската фела и ги посетувам сите занечи. Сега овој месец мислам дека фактурите се 50% плюс кај занечиите. Ако на пример платил занечија 30.000 денари, сега платиа 75.000 денари за таа негова дејност, затоа треба многу внимателно да презема институциите да преземат мерки за да ги држиме ликвидни овие за нечиства, затоа што се во многу тешка ситуација. За Најчистката комора реагира и на новото законско решение со кое недела се прогласува за неработен ден. Голем број реакции стигнуваат од повеќе помали бизнеси, занаети, така да кажам, фризери, бербери, козметичари, цвеќарници и многу производители на бели печива и така натаму, кои што велат дека законот не е докрај јасен и дека треба да се допрецизира. Сметате ли дека недела, неработен ден, ќе придонесе за затворање на голем број помали бизнеси? Неработен ден во недела на секого ќе му годи. Кој не сака да одмара во недела, но работа е што дејностите кои се ограничени да не работат во недела, мора да работат во недела, затоа што се услужни дејности. Доколку се дозволува на забави, претежно мислам на крштевки, родендени, свадби, да можат да се одвиват во недела, тогаш ние не можеме да ограничиме на фризери, козметичари, да не работат, бидејќи они се директно учесници во тие настани. Затоа ние бараме да ден во недела со сите прописи и закони, да ги почитуваме сите прописи и закони кои излегуваат од законот и да работат овие дејности, бидејќи ќе се ствара нелојална конкуренција или ќе се направи да се стимулира сивата економија. Затоа што овие дејности мора да работат, а клиентите што ќе ги барат услугите на овие дејности ќе мора да одат по домовите за да ги остварат нивните потребни барања. Затоа ние апелираме до Министерството за труд и социјална политика да го допрецизира законот, бидејќи и така не е јасен. Јас дадов интервју и каде што ги потенцирав сите ставки на законот, каде што можат да се дозволат овие дејности да работат, но уште немаме конкретен одговор како овие услужни дејности да работат, а да придонесе за државата за да не одат во сивата економија. Бидејќи не само што симулира сива економија, него може да доаѓа и до затварање на одредени дејности, затоа што ние како комора имаме точни информации дека фризерските, козметичарските услуги баш во сабота и недела може би имат повеќе работа него понеделник и вторник. Затоа и нивните реакции се, мислам, ги прифаќаме и сме со нив и ќе гледаме дека не може да обстојат ако не работат во недела. Наспроти тоа и старите занаети, суверниците, што обстојуват или што ги имат своите објекти низ чаршиите, треба да работат, бидејќи ние ако имаме слободен ден да излеземе со нашите семејства по чаршиите, ние овие две недели изменатите од законот ги гледаме дека чаршиите се празни, ништо не работи и немаат луѓе во кај да купат сувенир, поточно и странците, туризмот, мислам дека нема кај да купува сувенир, нема кај да гледа некое ремек дело од занаечијата. Убавината на чаршијата е за нечиството,
ако не работат чаршиите и занаечиите, значи и туризмот тука ќе пропадне. И така апелирам до надлежните да добро го гледат овој закон и смислат параграфа или став од законот дека овие занаечиства мора да работат во недела за тоа што е потребно и неопходно. Стопанската комора на Македонија веќе ги оспори пред Уставен суд законските одредби со кои што недела се прогласува за неработен ден. Имате ли информација што се случува во меѓувреме? Да, имаме контакти со Стопанската комора и чекаме како ќе реагира Уставниот суд. Зашто законот задира и директно во работничките права. Ако, например, во МОЛ работат услужните дејности, треба да се платят 50% поголема сума на дневницата. Но од другата страна, другите дејности, што се трговија, мислам дека требаше да се платя 100%. И тука имаме неточно или подценување на работникот и од тука ќе чекаме каков одговор ќе дава судот и ќе преземеме и ние итни чекори за да, ако не успее Стопанската комора поред Уставен суд и ние како комора ќе го дадеме законот во Уставен суд, се со цел да овозможиме да работат и да ја спречиме сивата економија. Како Занаечиската комора се справува со економската криза предизвикана од ковид пандемијата? Дали занаечиите има доволно помош од државата? Ја надминавте ли веќе кризата или се уште трае кризата кај занаечиите? Не верувам дека некој ја надминал кризата моментално во нашата држава, но и предешно во околните држави, бидејќи пандемијата не е само кај нас. Ние треба да бидеме искрени дека институциите наши дадоа помош. Ние имавме 5 мерки, каде што занаечиите влегоа за прв пат во Развојна банка за бескаматните кредити. Занаечиите беа помогнати со други мерки, каде што беше намалување на данокот на додадена вредност од 18 на 5% на одредени занаечиски производи. Минималната плата беше кај самостојните вршители дејноста од 14.500 денари, потоа беше 17.500 денари. И имаше доволно мерки колку што да ги одржат занаечиите во живот. Значи, да бидат ликвидни. Затоа ние секогаш сме еснафот е заблагодарен, поточно никогаш еснафот не сме го виделе да протестира за тоа што се работници работат, ги чуваат своите работни места, семејните бизнеси сакат да бидат уште по-профитабилни. И затоа занаечиите се благодарни, се со цел што останаа ликвидни. Но претежно имаме мака со старите занаети, кои што сакаме да ги чуваме како културно наследство. Тие заслужуваат многу внимание од страна на државата, од страна на комората и обществото. Затоа ние ќе иницираме и закон за чување на овие стари занаети, стимулирање, за да младите видат бенефит во тоа и преземат одговорност да ги работат тие стари занаети. Зашто грмчарството кај нас много е. Имаме стари грмчари и со 4 генерации и имаме со што да се пофалиме пред јавноста и пред светот, но треба тоа внимателно да се види, да ги стимулираме младите, да ги субвенционираме овие стари занаети, за да видат младите бенефит во тоа и да почнат да го работат тој занает. Дали занаечиите изминативе години се офатени доволно со мерките преку Агенцијата за вработување? Има ли интерес од страна занаечиите за овие мерки? Да, имаше интерес. Регионалната занаечиска комора ова година сигурно даде дозволи за работа на многу занаечиства. Претежно имаше мерката, имаше, како да кажам, позитива во себе.
И мислам дека треба да продолжи таа мерка, не само таа мерка, него да има и други мерки за иновација на старите занаети, за подобрување на условите при работа кај старите занаети, не само кај нив, него и кај другите професии што спаѓаат во занаетчиството. Затоа ние со други мерки бараме од Министерството за економија и со и кај другите институции да има повеќе мерки стимулација на занаетчиството, затоа што сакаме младите да ги држиме, доколку сакаме младите да ги држиме тука кај нас, мора да покажеме интерес и мора да покажеме доблест како комора и како институции да им помогнеме на тие бизниси за да обстојуваат во пазарот и да се развиваат во понатамошната нивна работа. Ги спомнавте претходно старите занаети. Куманово последнава деценија, може би и две децении, во Куманово се повеќе исчезнуваат старите занаети или минимално се застапени. Кои од занаетите се уште обстојуваат во Куманово и околината? Има занаети. Но и на ниво на државата. Да, има занаети. Спориме за Куманово, има занаети. Филигран има. Тука ги имам напроено грмчарскиот занаат, лимарскиот, ковачкиот занаат, чурчински, кожувчарскиот занаат. Имаме од овие занаети што обстојуваат во Куманово и треба како око да ги гледаме, затоа што они покажуваат историја наша, култура, традиција ние ќе направиме проекти и за мапирање на овие занаети за понатамошен развој кај нив, бидејќи и сега со руралниот туризам, они многу добро се вклапуваат. Јас како председател секогаш сум кажал занаетчиството се претега од градежништво па се до туризмот. Затоа овие занаети можеме да ги вклопиме и во култура и во туризам. И мислам дека е многу добро од страна на институциите да ги взимат овие наши барања и мерки во предвид, затоа што стимулираат и туризам и чуваат култура и традиција и историја истовремено. Факт е дека младите се повеќе имаат интерес за помодерните, така да кажеме, занаети. Според вас, на што се должи ова? Дали занаетчиската дејност, занаетчиските дејности се доволно ценети и платени во нашата држава, споредбено со земјите од регионот, но и споредбено со земјите од со европските земји, земјите од Европската унија? Па, да кажем искрено, затоа младите ни бегаат до тука. Затоа што не можеме да се спроведеме со дел од земјите од Европска унија. Еден добар мајстор во поточно во регионална занаетчиска комора Куманово или во нашиот град ќе се цени повеќе во Германија. Ви давам еден пример. На пример, кога оди занаетчија со механичарот да платиа чек од струја во Германија, он не чека ред. Сите му велат поверете зашто ти си имаш работа и ќе да завршиш работа побрзо и да одиш во твојата дејност. Ние тука ги омалажуваме. Значи, ако гледаме за најчија во работна облека, ние обществото го гледаме со други очи. Затоа еснаф на турски се вика и се разбира рамноправно, рамноправене. Треба за најчија да се почитува. Не само со плата и со средства, него да се почитува и да се чува за тоа што се околу нас занаетчиство. Ние не можеме како општество да обстанеме без да имаме занаетчии во нашето опкружување. Занаетчиите се и молери, и гипсери, и фасадери, и механичари, електричари. Значи, ние мораме да ја цениме нивната работа. Поточно кај економскиот аспект, ние занаетчиите до сега не сме ги платиле како што треба. Услугите нивни се биле многу ниски, а верувам дека тоа потикнало да занаетчиите масовно се иселуваат од нашата држава. И затоа треба многу внимателно, како општество, како институции, да преземеме итни чекори и да ја подиграме нивната економска моќ за тоа што ни се потребни. Факт е дека последните години, може би десетина, па и повеќе години, се поголем број ученици
полуматуранти се запишуваат во гимназиско образование, од друга страна има недостиг во средните стручни училишта. Кој би бил вашиот апел како председател на Занаечиската комора до следните средношколци, до родителите? Емиграцијата донесува и некој бенефит. Ние сега сме дефицитарни во сите сфери. Секој кој што ќе оди во средно стручно образование или струка, ќе има бенефит од тоа, бидејќи ќе има можност за само за послување, веќе цените растат и ќе биде конкурентен во пазарот. Ние 30 години нашиот систем погрешно ги водеше политиките. Ние сме сведоци дека дуелното образование од претходната година беше рекламирано и дава конкретни и точни резултати. Што сакам да кажам со ова? Сакам да кажам дека државата треба да мисли за средно стручно образование и треба да стимулира и да субвенционира и млади, и дуелното образование кое е со практична настава, треба да тие фирми што ќе взимат практиканти од средното училиште, да ги субвенционира и нив, за да на крај не излегува добар, квалитетен продукт за готов за пазарот. Дали за странските инвестиции, дали за самовработување, тоа од нив зависи, но претежно бенефитот е кај средното стручно образование или кај средното, кај струките кои што дефицитарни се во сите сфери на дејноста, како да кажам, фалат во сите структури на јавниот живот. Занаечиската комора на Македонија има подписано меморандум за соработка со Општина Куманово. Што ќе значи овој меморандум за соработка? Во кои области ќе соработувате? Има ли некои, какви се плановите? Да не испадна дека сум локалист, јас како председател на Занаечиска комора на Република Македонија истовремено сакав да подпишам меморандум со нашите локални власти, претежно со нашиот градоначалник господин Максим Димитриевски. И ние ќе соработуваме тесно во иднина во разни програми, проекти, меѓународни, национални и локални. Во меѓугранични, зашто занечиството спаѓа во сите дејности и занечиството може да се вклопи во секој програм, проект од страна на локалната власт. Затоа ние само иницијативно или со помош на Министерството за економија претежно направиме два проекти кои беа мали, но многу значени. И сега верувам дека и со североисточниот пласки регион имаме подпишано меморандум за соработка и со сите други институции имаме подпишано меморандум за соработка со разни институции, претежно со Бизнес Конфедерација на Македонија, со господин Димитар Ташевски за поддршка и развој на микрофондацијата. Значи, ние сакаме да направиме многу голем круг, каде што ќе биде за најчијата во педиасталот и ќе ги промовираме можностите за самовработување и што значи за нечиство и микромала економија за нашиот град. Бидејќи гледаме задно време во нашиот град, економијата не само кај нас, него и во сите други градови нема голем замав, затоа сакаме да иницираме, да ја истакнеме нашата занечиска фела и во тоа бидете уверени дека во наредниот период ќе имаме многу големи проекти заедно со локалната власт и со сите овие други институции кои ги исполнав сега. Последниот период имавте средби со повеќе имена градоначалници, кандидати за градоначалници, значи пред изборите и после изборите. Очекувате ли ветувањата да бидат исполнети? Делумно да, очекувам. Бидејќи со сите кандидати што јас лично се сретнав и нашиот управен одбор ги дадоа истите ветувања. Значи, ние не сме комора што делиме партии, ние не сме комора што делиме националности или друго, ние сме комора што ги застапуваме за нечиските интереси. За нечиите се мултинационални, мултикултурни
и затоа ние се бориме равноправно за нечиите да ги добиваат сите заслуги кои произлегуваат или кои ги тангираат нив. Затоа ние се сретнаме со сите можни кандидати и ги кажаме нашите барања. Претежно, како никогаш досега, мора да го кажам тоа јавно, благодарност до локалната самоуправа во град Куманово, што сите наши барања ги зема за предвид и верувам дека во наредниот период ќе почнеме прво со субвенционирање на старите занаети, кои во очекувам во Советот на град Куманово да помине таа точка и верувам дека во нашиот градоначалник дека ќе исполни сите наши барања, иако беа многу честни, и мислам дека честно и од неговата страна не кажа дека ќе не излезе во пресред со нашите барања. Како председател на Занечиската комора на Македонија, како ја оценувате соработката на регионалната занечиска комора Куманово со останатите регионални комори во Македонија? Се работели на заеднички проекти, активности, промоции некои? Значи, соработката на занечиските, регионалните занечиски комори и општинските комори е во многу добро ниво, бидејќи сите председатели на регионални занечиски комори се во мојот управен одбор. И затоа ние соработуваме многу добро и во иднината имаме и други проекти, но пандемијата го направи своето, зашто не ограничи да направиме проекти и промоција на занечиството. Имаме најава од Министерството за економија дека ова година ќе има и денови на занечиство, каде што ние ќе го спремеме тој проект, каде што јас, како председател, ќе се потрудам лично во нашиот град да има еден ден на занечиство, промоција на занечиите во Куманово, но и претежно и целата наша држава да имаме денови на занечиство, каде што ќе бидат промовирани тие занаети, а имаме со што да се промовираме за тоа што имаме и стари занаети, нови занаети, профитабилни, и мислам дека ќе успееме во тоа да занечиството го заземе својот пиедестал и биде уште повидливо во нашата држава. Освен соработката меѓу регионалните занаечиски комори, познато е дека Занаечиската комора на Македонија соработува и со занаечиски комори од странство. Неодамно, односно пред Нова година, имавте средба, односно можам слободно да кажам гости, представници на занаечиски комори од Измир. Може ли да ни кажете повеќе околу оваа средба? Што е она што го договоривте со представниците од Измир, со занаечиите? Да. Како прво, јас со должност треба да ја представам Занаечиска комора и пред на националните институции, поточно државните институции и меѓународните институции. Така, преземе за одговорност веднаш да се вклучам и да барам партнери за да можеме да направиме поголеми проекти. И затоа не само гостите од Измир, ние вклучиме договор за соработка со Република Косово, со Албанија, сега чекаме и со Бугарија и со Турција. За жал во Србија немаме закон за занаечиство. Гледаме на некој начин да се спојаме со некоја организација, така да бидеме сите да ги видиме бенефитите што ќе ги носи тоа наше сплотување со разни земји или земјите што не обкружуваат. Во Турција по нивна покана ние бевме во градот Измир, каде што Занаечиска комора на Измир број 100.000 членови. Така да бевме добро чекани и од наша диаспора, македонска диаспора, мора да го кажам тоа, и од страна на занаечиите таму, и они ни возвратија како гости. Сега во мајќи ги чекаме да пишеме меморандум за соработка во претежно во стручното образование, промоција на младите, да ги водиме младите, но и за старите занаети. Ние знаеме дека сите тие стари занаети што ги имаме имат и потекло турско, и затоа треба да го искористиме овој моментум да видиме нивните мајстори со нашите мајстори да се усовршуваат во тие своји дејности и да имаме едноставно бенефит од тоа наше сплотување со нив, и верувам дека во иднина ќе ги видите резултатите или ќе ги видиме резултатите, затоа што работиме упорно во тоа да што повеќе занаечи одат во Турција, се дообучуваат во нивните занаети и да се вратат во
во нашата држава и да покажат уште поголем капацитет на конкурентност во пазарот. Затоа ќе видиме во иднина што ќе се случува, а ние очекуваме плодна соработка, не само во тоа, ние ја и како за нејечи, ние сме и добри амбасадори, ние ја промовираме и промовираме и нашите две слободни економски зони, каде што ние, јас како председател се состанав тамо и со сојуз на стопански комори во Република Турција, каде што покажав дека во нашиот град Куманово има и слободни економски зони, па чекаме, освен за нејечиството, да потикне и други инвестиции во нашиот град. Колку членови има регионалната занаечиска комора Куманово и колку занаети се регистрирани во моментов? Занаетите не можам да ги избројам, бидејќи се многу, по дејности и по шифри има многу занаети, но моментално со членови све негде 800 членови на регионална занаечиска комора, но мора да потенцирам дека законот за занаечиство од 2015 година не се почитува. Во претежно во Скопје 95% се усогласени со новиот закон од 2015 година, оттука би упатил апел до сите компании, до ЕЛ, трговец по ЕНЕС, до самостојни вршители на дејност, да законот од 2015 година налага да сите овие фирми што имат занаечиство во својата дејност мора да се усогласат или мора да взима занаечиска дозвола, бидејќи законите, или ако нема занаечиска дозвола, казните се малку поголеми, до 5000 евра одат казните. Затоа уште не сме, не знаеме точната бројка, зашто не се сите фирми усогласени, сите фирми се обврсат за занаечиска дејност, без обврска дали е електричар, меаничар, дали е бели пецива или пак бурекджија, фризер, косметичар, мора да доаѓат кај нас да взима занаечиска дозвола за да не бидат казните во иднина на поголеми или да платят казна кога имат можност да взимат занаечиска дозвола во регионална занаечиска дозвола, регионална занаечиска комора тука кај нас во Куманово. Во рамките на регионалната занаечиска комора Куманово функционира и етнофолк студио. Може ли да не кажете малку повеќе за ова сдружение? Да, едно фолк студио, ние ја вклучивме кога го имаме кога го имаме проектот едно одеја, видовме дека има потенцијал кај господинот што ја води тоа сдружение и мислам дека ги вклучивме со полна душа за да го представуваат етносот кај нас или народните носија. И затоа имаме тесна соработка со нив и ќе верувам дека и ги охрабрувам сите што имат здруженија. Ние и со Арти Крафт од Скопје имаме склучен договор за соработка, но и сите здруженија ги повикува. Комората е отворена. Со отворени врати да доаѓат со своји идеи, ние ќе ги поддржиме, ќе направиме заеднички проекти, каде што ќе се промовираме сите заеднички. Како председател на Занаечиска комора на Македонија, како ја оценувате изминатата година и еве пред самиот крај на емисијата, кои се плановите за годинава? Изминатата година беше тешка и во економски аспект, и во здравствен аспект. Затоа ние ја оценуваме како полууспешна, што пандемијата го направи своето и ние можеме да направиме вистински конкретни проекти. Дали во нашиот град, дали во локално ниво или во национално ниво. Ова година очекуваме, ако излеземе од кризата, а верувам дека ќе излеземе ако стојат работите, а мама параметрите не ни дават можност за поголема позитива или подобро мислење. Верувам дека и ова година ќе биде тешка, бидејќи еве пандемијата не се отргнува од нашите животи и затоа ќе гледаме што повеќе бенефити да исцрпиме од извршната власт за се со цел да им помогнеме на занаечиите. Доколку излегуваме од пандемијата, сигурно ќе имаме и други проекти, и други инвестиции од странство и ќе имаме со што да се пофалиме другата година.
Господине Фазли, ви благодарам на гостувањето. Во некоја следна прилика ќе нели имаме можност да поразговараме за уште интересни теми, особено нели оние кои што ги засегаат за најчиите. Благодарам и од вас. Се надевам дека во иднина ќе имаме и други теми и ќе зборуваме за подобро нешто. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечер. Останете со програмата на Телевизија Плюс. Пријатна вечер.